Продолжуваме со интервјуто со Јани Макрадули, заменик министер за животна средина. Господине Макрадули, сретнав деновиве некој податок дека во Македонија годишно се произведува како отпад 4 милиони гуми од возила и 2 милиони литри моторно масло. Ние немаме капацитети за нивно преработување, еколошко уништување. Имате ли представа каде завршува олку токсичен отпад? Па има, дел се извезува, но она што, зборувајќи за отпад во контекстот на кој што разговараме, скоро 2 години во Министерството за животна средина се изработува тој закон за отпад за колективните постапувачи, кои што треба да даде на генерално интегрирано решение. И местото на решавање на овој проблем што предходно го имавме е таму. Нема, ова е отпад што се создава во вулканизери, до сега имаше Има сомнежи дека се согорува. Затоа ме прашувам. Да, еве овде кај нас во Комичи често знае да замириса до сега, на гума, запалена. До сега во нашата држава имате колективни постапувачи за хартија, пластика, стакло и батери, електронски отпад. Со новиот закон ќе бидат регулирани и овие сфери. Отпадното масло, каросериите од коли, текстилот, кима како што е, са, да не ме сватат другите, лошо пакомак за, кима пакомак за друг некој кој што ќе биде избран, за текстил собирач, за каросериите од колите, за гумите, за отпадното масло, за да може сето тоа да има систем во кој централизиран ќе се собира и потоа ќе се знаат тековите на тој отпад. Затоа имаме често случаеви каде што првпат градот Скопје поднесува кривична пријава на луѓе кои што со камион ги наоѓа, ги фаќа дека палат гуми или растовараат гуми без да им се знае, без да им се знае и потеклото и намената. И се за жал некои ги користи за затоплување. Тоа се ретки случаи. Но сепак учествуваат во процесот во мали погони некаде и затоа се не, малку, и се интервенира. Се фатени, тоа се неколку случаи. Ама првпат се, тоа затоа викам овој инспектори има држава што се занимаваат со животна средина, кои треба да ги ловат сите овие. Па државата сами кажавте, загадувачи од поединечни, има, од луѓе, од домаќинства до индустрија до после првата средба што премиерот Заев ја имаше со граѓанските организации за дупло со зголеми буџетот на Државниот инспекторат за животна средина и се дадоа дополнителни средства за нови вработувања. Има 16 инспектори на државно ниво кои што ја контролираат а инсталациите, а општините се одговорни за сите оние мали погони, условно да кажеме, што се со бедозвол или со елаборат. Ние мораме 16 не, луѓе? Не. Колку треба? Но ние мораме, но она што е значајно. Значи овој период покажа во кој правец треба да оди работата. И без разлика ние ќе го понудиме тоа во програмата, но нешто што треба да се заврши секако. А тоа е 24 часовниот надзор. Инспекторатот да работи 24 часа. Ако работи 16 луѓе, само кај може да постои, тие не може една смена но да работи. Тоа, тоа повлекува побарања, финансиски средства, реорганизација, преструктурање и учество, по-големо учество. Се разбира, ова е работа и со знаење што треба. Затоа реков, нашиот државен инспекторат е дел од системот во Европа кој што постои, кој што се посматрачи во делот на обвинители и животна средина. Лани во мај, мислам, во 2019 година, тука имаше тренинг од 9 европски експерти со МВР, со Царина, со животна средина, токму за овие проблеми. Колку ни треба да имаме такви инспектори и како вие со работката со општините, со локалните? Па мислам дека осе вие сте одговорни само за тие што се соа дозволи. Во градот Скопје сега се мобилизираја ова година. И тоа е добра соработка. Мора да се направи таа меѓуопштинска соработка и да се зголемат бројот на инспектори. Добра е иницијативата на градот Скопје за комуналните инспектори да имаат додатна надлежност да може да интервенираат. И затоа викам, ова е нешто што мора да се случи. Што мора да се случи, очигледно мораме да инспекторатот мониторирањето е дел од проблемот и затоа мора да одговориме и ние соодветно. Нашиот инспекторат е дел од тоа, една има акција EU Twigs, каде што и се запленет, и се фаќаат, имаат запленето дрога, откриено дрога во рамки на рециклирана демек хартија. Значи, има акција. Добро, нешто работат, само дали е тоа доволно се, тоа е прашање. Па секогаш може да кажете дека може и по-добро, но сакам да ви уверам, ние не можеме да ги градиме капацитетите, само напаѓајќи ги, мораме да
барајќи подигнување на капацитетите да тоа заеднички да го направи. Мислам дека е сега животната средина... Дали имаме малку или имаме доволно, а не си работат работа? Па мислам дека ни треба уште малку. Не викам дека не е, никогаш не е доволно. Она што себично би го кажал, нас ни треба притисок и од Европската комисија. Не дека тоа, ние не знаеме што треба да направиме. Но ако... Ако дојде во фокусот, агендата, во фокусот поинаку ќе така Добро, да се вратиме на Дрисла. Како еден од факторите на загадување во Скопје се споменува токму и ова депонија. Знаеме дека таа е за комунален отпад, да, но таму има и печка која согорува медицински отпад. Сега скоро се појави едно истражување на Радио Слободна Европа дека 1000 тони согориле минатата година. Ама проблемот е што декларирани се од болниците претпоставувам околу 700 тони, фалат 300 тони. Имате ли представа од каде се појавува оваа разлика? Па не би можел да кажам, оно што го знам е тоа дека Дрисла нема добиено никаква дозвола за да увезува отпад од некаде. Значи Министерството за животна средина не е издало на Дрисла дозвола. Пративте некоја инспекција да ги провери овие наводи? Имало многу инспекции во Дрисла. Она што го направивме, не, малку 300 тони медицински. Она што го направивме во заедничка акција и градот Скопје и Министерството за животна средина, да ве подсетам, е промената на електростатскиот филтер внатре во Дрисла. Токму тој што се користи за палење на медицинскиот отпад. Ма таа печка пак е стара. Но, 20 години. Но електростатскиот филтер таму каде што треба да излегува, тој ги чува честичките, ги паѓа долу, ги лепи, за да не може да се емитуваат во воздухот. Демек, не загадува и, сега оваа печка? И таа не била донирана од Велика Британија поради тоа што не ги исполнувала криза. Не, во време на Косовската криза. Условите на Европска унија. Ама сега со електростатскиот филтер е поинаку. Инаку, сите компании кои што имаат А интегрирана дозвола, имаат обврска да имаат свој мониторинг. Макстил, Усие, Дрисла, Фени, тие сите имаат мерна станица. Тие сите своите податоци ги испраќаат на крајот од месецот кон Министерството за животна средина и просторно планирање. Дрисла, мислам дека тоа го објавува и на... И тие ги објавуваат и на своите веб страници. Не мислам, знам. Ги објавуваат и на своите веб страници, кај што ги покажуваат податоците. Дали се точни се тука? Точното прашање. Треба да се прави проверка. Ама јас зато тоа го кажувам. Вие кога одите на пазар да купите јаболко, круша, нешто за дома, вие купувате од некого. Вие не знаете колку тој пестициди користил за тоа да го направи. Купувате од доверба. Значи, ја градите довербата. Задача на државата е како тоа да ја изгради таа доверба плюс... Кога не би имале тоа... проблем со загадувањето, не би го правеле овој муабет. Ама очигледно имаме проблем. Затоа па, добро, се обидуваме да ги лоцираме точките кои добро, го прават проблем. Но да подсетам на неколку мерења... Не може да речеме отворени... само домаќинствата загадуваат и мазот од сега и се, ама си има да свој... се помириме. Да. Не, свој редослед. Свој редослед и своја контрибуција. Инаку, пием частичките во Србија се 76% од загадувањето од домашното затоплување. Србија оваа година, каде што единствена земја има забрана за увоз, например, на алтернативното гориво, е позагадена оваа година од Република Северна Македонија. Босна е позагадена, да не се шведската амбасада покажа, шведската амбасада, да подсетам, покажа со прст позитивен кон Македонија да се користи планот за чист воздух во Босна. Србија во дебатите го користи од нашиот... Дрисла не загадува? Во границите колку што е пропишано. Значи загадува, ама не е тоа причина за загадувањето во Скопје. Не. Да не зборуваме за рушите на ветрови кои што треба како податок да се обрани. Ова печка не треба се долго време се говореше дека треба се затвори, треба да се направи нова, дека треба се... Дрисла треба да се претвори во фабрика која што ќе произведува отпад од енергија. Иначе нема смисла. Тоа е... Тоа беше поентата на јавното приватно партнерство, тоа беше поентата, па тоа не ги исполни условите. Тоа е поентата. Сега град Скопје ќе ги исполни условите, че град Скопје има пари да инвестира, нема пари да инвестира тука. Град Скопје ќе си влезе во процес кај што ќе оцени. Се треба бара нов партнер. Да. Дали ќе оцени, дали ќе влезе со свои средства, со партнер на концесија, тоа градот Скопје, кое што е под негова јурисдикција, тоа треба да каже. Ние како Министерство за животна средина, како што се грижиме за сите со АИ интегрирана дозвола, се грижиме и за Дрисла, но и Стретман, градот си е носител, но тоа е, тука во Скопје се генерира отпадот, комуналниот отпад во најголема мера е еден човек произведува едно кило, она што е клучната реформа во отпадот е како цената да се промени на наплаќање. Вие денес имате случај, ако сте дедичко или бабичка која што живее сама во 100 квадрати. Вие плаќате повеќе од 4 членот семејство во 50 квадрати.
ние мораме да го смениме тоа. Намалувањето на генерирањето на отпад е прво во пирамидата. Селектирањето, рециклирањето, потоа да ја користењето на алтернативните горива и на крај депонирањето, кој што треба да биде што помалку можно. За Охис се говори како за еколошка темпирана бомба во Скопје со децени. Сега имаше еден мал инцидент минатата година. Не подсети колку опасни химикали има таму. Распишавте некаков тендер за да се отстранат линданот, да се отстрани, но се уште нема никакви резултати. Кога ќе се избере фирма и кога ќе почне процесот? Па, прво има две елементи. Има линданот еден, две депони има, мала и голема депонија на линданот, кои што се заградени со мембрана, кои што се штити емисиите што ги емитуваат. Тоа е една страна, друга е химикалите што постојат во рамки на комбинат. Добро, тие ги носат на Швајцарија сега, видов. Ама тоа е многу битно, да се каже, за граѓаните. Дека овие денови изминати, 15,3 тони опасен отпад е изнесен од земјава. Зошто се изнесува? Течеше? Да. Зошто се изнесува? Зошто во Македонија нема кај да се преработи. Затоа. Ама добро, затоа сакам за граѓани. Никој нема да. Не, ама тоа зошто кажам? Зошто никој нема да ризикува да увезе нешто што нема што да му прави. Нема што да му прави. Тоа го користеле како суровина во производството Охис. Па, например, веројатно сите мојата генерација имале рашица джемпер. Мојата генерација, не знам, вие сте помлади од мене. Вие сте помлади, тоа. Сите имаат во себе од Охис компонента. Па, еве, да кажам, тоа било технологија во тој момент. Сега за малата депонија заврши повикот, 5 меѓународни компании се јавени. Набрзо ќе биде и верификувани се, да подсетам дека таму... Тоа ќе биде некој грандиозен проект, како да, 50-100 милиони, не знам колку. Па едната е, големата да депонија, 40-ти на милиони. Па имате два начини, или ќе го работите тука, со технологии, значи предходно работеа и грчки експерти, и холандски експерти. Холандија е најдобар експерт, Холандија во Холандија има, бидејќи има најмногу линдан. Експертите се најдобри, тие направија техничку пацто што треба да се прави. Грчките експерти исто укажаа што треба да се прави со отпадот, таму што е тоа историски отпад што е собран, како да се третира, останува компанијата што го добива, дали тој ќе го третира тука или ќе го изнесува. Може да биде опасно тоа да се прави тука? Па не, тоа се знаења што се користат и во други земји што ги направиле каде што не се, кои што користат технологија за да може да го држи овде. Гледате дека и сега имаме. За колку време би завршил тој цел процес? Па малава депонија ќе се набрзо, можеби во следните 10 дена, јас сум председател на тој еден управен одбор заедно со различни институции, ќе свикаме седница, ќе биде отворена и за јавноста, ќе ве поканам за да го покажеме правецот во кој што ќе соди, а големиот е предизвик кој што следната влада кој ќе бидеме ќе го реши ми тоа. И што ќе биде со Охис после? Па тоа е припаѓа на доверите, се токсично место. Видете што е, видете што е проблем во ова, во релативно слабо развиена држава економски. Граѓаните понекогаш цената им е побитна од животната средина. Затоа беше многу напорно, јас на пример можам да ви покажам 2-3 емотивни писма од работници на Југо Јагуновце кои што викаат јас треба да правам матурска за моето дете. Ама додека нема филтер Југохром нема да се отвори. Тоа беше случајот и со Казандол и Евромакс кога никој не веруваше дека ќе се затворат ветувањето на премиерот Заев со оствари. Ама таму имаше луѓе кои што добива и по 1000 евра плата. И сега кога имате таму, знаете како е, таму имате комбинат компании кои што сакаат да купат простор бидејќи е многу ефтин. И стечајниот кој што се приватни доверители го чисти просторот за да може да продава и да работи. И тука но она што е на државата задача е да го мониторира тој процес, да процесот излезе, да под јавноста можеби не е запознаета, агенцијата за кој што се служи, што го мониторира радиацијата во нашата држава. Ние извезовме радиоактивен мали количини од медицинскиот факултет. Тие се изнесува надвор од државата. Значи, во овој период направено нешто што беше табу тема многу години. Добро, се разбира, мора многу да се... Хемиски, не можеме да говориме за сите. Абсолютно не. Еден, ако не и најголемиот загадувач во земјава, не е во Скопје, туку е во Битола. Станува збор за рек Битола, 40-50 години согорува јаглен, ги нема потребните дозволи, станува збор за богата државна компанија, не ми јасно зошто и ова влада ништо не се обиде да направи и да инвестира во да добие еколошка дозвола. Па прв пат добива се.
Ама кога ќе добие? Па јавната расправа е во момент готова, јавната расправа се одржа, првата јавна расправа, прашање на временските рокови. Првпат јас навистина бев зачуден. Јас ги пратам работите во нашата држава. Ние како држава сме барале од приватните компании да постигнат стандарди, а сме ја заборавиле најголемата, нашата државна. И затоа да, влегов не во тој уѓето, и затоа влегов не во тој процес. Цел регион таму но да ве потсетам. Се распиша тендер кој што ја, нема веќе пепел што се разлива низ Пелагонија. Значи има компанија МЗТ кој што влезе, кој што го обработува тоа. За жал ни падна тендерот за електростатските филтри, сега во следните 3 години секоја година по еден објект ќе се инсталира електростатскиот филтер и во оваа дозволата се пропишани сите рокови. Она што е важно, кога треба 2026 да заврши? Најдобар лек против аерозагадувањето и енергетската транзиција, ова можеби како инженер го зборува. Она што во Осло ми ќе го направиме и го правиме во овој момент. Помала е таа електрана. За да ги следиме така наречениот just transition од Парискиот договор. Замената на термоцентралите со фотоволтаични. Таму се почна 10 мегаватна фотоволтаична да се прави. Кога вице-премиер беше Ангјушев, тој го покрена процесот да термоелектраната Осломеј се замени со 2 по 50 мегаватни фотоволтаични централи. Добро, рекле, може туку така да се смени 80%. Тоа сакам да кажам, just transition, да. И она што европскиот New Green Deal го пишува, е no left behind. Нека не можете вие 6000 работници преку ноќ да ги за... но мора да имате план и да работите и да инвестирате. Имаме, тоа го пишува ова интеграната дозвола. Кој ќе за мене рек? Или ќе согорува јаглен тој понатаму? Ние ќе работиме, но еве еден пример да дадам. Имаше податок, господине Макрадули, неколку дена во Лесоар, мислам дека се викаше, да? Бриселски вестник, дека 16 централи на Балканот загадуваат колку 250 во Европска унија. При што делот во регионот, бидејќи јас сум бил не на загадуваат, значи мора да се најде некои алтернативни начини. Се сложувам, затоа тренувам од Осломе, затоа викам од малата, но на една конференција од каде што излезе тоа, бев и јас. Но Европа користи од термоелектраните од Балканот струја. Тоа е абсурдот, бидејќи таа е 35 мегавати мегават час. А вие кој ќе увезите интервентно главниот бизнес на претходната влада, 130 за нова година евра мегават час. И таа разлика може да ја... Но, идејата енергетската транзиција која е? Фотоволтаици, ветерни... Да се замени со ветери, со фотоволтаици, не треба стабилна чебрен, енергија, чебрен, како се вика таа основна енергија. Да? Се сложувам, таа што се вика основна енергија, ме радува што тоа е едно прашање. На Република Северна Македонија, тоа е моја желба да се случи, не знам, здравје Боже, како, што е потребно? На нашата држава и треба еден еко мастер план, комплементарност помеѓу енергетските потреби и заштитата на животна средина. Еден нов просторен план и да се каже заедно академската заедница, граѓанските организации, експертите од Министерството за животна средина, сите чинители и да кажат, оваа држава ќе има струја од овде, овде ќе имаме ветерници, овде ќе биде Натура 2000, овде ќе биде национален парк. Тоа и треба нова држава. Власт, опозиција, еден обштествен, една платформа, еден обштествен консензус, како Македонија во иднина ќе направи комплементарност помеѓу енергетските потреби и заштитата на животна средина. Значи, Битолчани и Пелагонија ќе се трујат уште неколку години додека не се наместат тие филтрите? Па секоја, не, например, се засадија после 3 годишна пауза багремите што се обврска да интегрената дозвола. Азбестот се трга што е исто една активност. Пепелта се третира што исто е нова. Инвестициите во печките се направија и се завршени со многу помали пари за многу пократко време и она што е најбитно, цената за електричната енергија остана иста, за да може РЕК и ЕЛЕМ како комбинат кој што прави пари да ги даде например во 10 милиони за купување на инвертори за семејствата. Тоа е еден паралелен процес. Гасификацијата 204 километри. Мер е на 7-8 километри од Битола стигнат. И она што зборуваме за алтернативните горива. РДФ-от најмногу во Западна Европа се користи освен во цементна индустрија и во термоелектраните. Зошто? Зашто имитува 30% помали CO2
користејќи го РДФ-от како гориво во термоелектраните. И тоа е научно, некој го пресметал да си рекој, дали ова нас ни треба или не? Добро, ни треба. Ајде. И е греота ние да ја нападјаме РДФ-от, да го нападјаме дека тоа ден на земја Италија, кога Италија, да ме подсетам, после одлуката на Макрон, прва не викне и му подаде рака на премиерот Заев. Навистина мислам, да, стварно не е несериозно. Дека браните бизнес интереси. Па не, па да. Добро, ја не су, јас да. Ја бранам науката и ова и добро, технологијата. При крај сме со интервјуто, ги споменавте овие инвертори 10.000 треба да бидат тие. За 10.000 семејства, да. 10 милиони евра, да по 1000 евра? Да, може да купи две во рамки. Што се случи со тој проект? Помина зима веќе, очигледно има доцнење. Па има доцнење, бидејќи не сакавме да биде битлски го фатив ова некеме. За следната зима? Па не мислам дека не, ќе биде сега, бидејќи ќе им користи во летото да може да се лада. Тоа е додадената вредност. Кога ги користите инверторите, споредено со другите извори на затоплување, е за 12.000 денари вие 6 квадрати можете да загревате со инвертори, а за 18.000 истата просторија со дрва, а ем не загадувате. Топловодните пумпи, инверторите се обновил физворна енергија, има една цела политика во рамки на Европската комисија со директива која што го стимулира користењето на топловодните пумпи. Јас ги апелирам на сите да отидат во основното училиште Кирил и Методи во Битола, да видат таму внатре во просториите како е, во било кое училиште или градинка што е направено, потопло е, почисто е, сите се задоволни, нек не бакли упри. Треба да се инвестира, тоа е цела работа, сложувам, што треба да се инвестира, пари. Пари, да. Треба пари. Како кои критериуми ќе бидат, како може да дојдат луѓето до позонирање? Ќе бидат позонирање. Значи вие ако користите, ако бидете секоја општина, што треба да го земете шпорет од дома, да го несете каде? Не, ќе дојде колективен постапувач, ќе дојде што ќе го земе во системот. Значи ќе може прв дојден, прв услужен, прв обслужен, ама да припаѓате на одредена зона. Значи вие ако под вашата Тетово и Скопје, Скопје ќе биде за сите општини, секоја општина си има своја избрана, како на пример Лисичеве, Тодор Чангов. Си избира да нема топловодна мрежа, бидејќи би било излорно вие да имате топловодна мрежа да горе се исклучиле да барате тоа. И ако припаѓате на таа зона, ако го ја вратите на цврсто или на течно фосилно гориво печката, тогаш ќе добиете ваучер кој што може тоа, апсолутно да од страна на општината. Секоја општина си има свој човек, софтверот е завршен, компаниите јавно ќе ги понудат своите производи што задоволат стандарди, значи не било кој, нешто загадуваат, не со COP, со сите што треба работи да ги има. И денеска тоа е предноста. Инверторите не трошат толку електрична енергија како на времето што беше. Добро, овде имаше во Скопје испади 2-3 пати. Па, не, имаше, има се правеше мрежата дополнително. Нашата мрежа што е направена уште во претходниот систем е прилично добра. Широка така е правеле, масовно расработело. Кога работе да се очекува гласот? До на месецот ќе биде? Огласот ќе биде до февруари, мислам, пошто ќе биде во февруари, сигурно ќе биде во февруари. Огласот. Ќе почекаме, ќе ги видиме условите. Па да, тие се, многу се либерални компаниите ќе ги понудат и цените и производите, за да нема дилема, од една страна, тие јавно ќе бидат објавени, за да можат граѓаните сами да се одберат. Тоа беше идејата, да не добро, биде владата на балувач. Не треба тука да застане, зашто 10.000 семејства. Не, тоа е само за ова. Куманово е следна општина, тамам работа. Да. Господине Макрадули, ви благодарам за гостувањето, се надам да расчистивме некои дилеми. Ви благодарам и вас на поканата да видам дел од вашата емисија. Почитувани гледачи, вам ви благодарам за вниманието. Останете со Канал 5.